Денешната изложба во Домот на млади е во рамки на проектот Нов културен бран. Па денеска отвараме две изложби на наши двајца академски сликари кои што се занимаваат подолго време со ликовната уметност. Едната има свој активистички акцент, а другата е форма низ која Дарко ја има представено низ неговите дела. Оваа соработка е со цел да се развива и негова ликовната култура во соработка со Министерството за култура. Инаку на изложбата поставени се дела на академските сликари Дарко Аницин и Дороти Пачкова, а соработката е со Министерството за култура. Ова е патувачка изложба, започнува со Штип, утре продолжува во Тетово, за останатите градови сме во преговори сѐ уште, значи уште два-три сигурно ќе бидат во Македонија, најверојатно ќе заврши во Скопје. Ова е изложба, прва патувачка изложба на нашиот нов проект, кој е проект помеѓу невладиниот сектор и слободните граѓанки кои се културни работнички и уметнички. Оваа изложба ќе патува низ Македонија, низ повеќе градови од Република Македонија. Се надевам дека ќе стигнеме да ги посетиме сите региони. Изложбата е создадена на ликовна колонија која се одржуваше на тромеѓе помеѓу Република Скопска, Црна Гора, Косово и Србија. До крајот на годината, од Нов културен бран во Дом на млади Штип следуваат и низа други настани, додаде Трајковски. Па имаме уште три проекти кои што треба да се реализираат, меѓутоа во соработка со другите уметници, значи ќе видиме и термините како ќе бидат поставени до крајот на декември месец.